Значи, сосема накратко, процедурално до господинот Панчо Минов. Очигледно за исто разговараме за овие два-три амандмана. Целосно давате поддршка, а на крај не ја гледаме поддршката во завршниот дел, односно гласањето по однос на овие амандмани. И да е така, како што велите, господине Панчо Минов, да посебен правен субјект, одговорен од владата, има обврска овие уредби да ги стави во функција, дајте ние да дадеме дополнителна тежина на целата оваа работа, да го поддржиме амандманот сите заеднички тука, па после владата да има обврска заедно со агенцијата или било кое правно лице по основ на ова за што зборуваме, да има обврска да го спроведе тоа. А бидете сигурни, на денот кога ќе почнат пратеничките прашања, јас ќе инсистирам кај колешката Панова да видиме до каде е целата таа работа. Благодарам. Затоа очекувам поддршка од сите вас пратеници по основ на ова, па на крај правно ќе најдеме како да го решиме ова. Ние се фаќаме со правото, а од друга страна имаме заинтересирана група на граѓани кои што живот значат овие средства кои што сега сакаме да ги обезбедиме за нив. Благодарам.